Вие сте на Телма, ние сме во хотел Лимак, ова е нешто конкретно. Денеска ќе разговараме за предрасудите кои важат за жените. Ако не се омажила до 30, сигурно нешто и фали. Ако брка кариера и е успешна, тогаш сигурно мрази мажи. Ако е и мајка и успешна и има кариера, тогаш сигурно има некоја фалинка. Или е дрска, или е арогантна, или 100% не знае да готви. Ако пак нема никаква фалинка, тогаш сигурно поправо би се забавувала со некои кретени, отколку со некои фини момци. Денешната тема е кој ги прави стереотипите за жените. Станува ли збор за класична балканска типизација на жените или пак навистина држи вода муабетот? На оваа тема разговараме со еден маж и три жени. Тоа е фрајерот од Пелени. Едно време важеше за најпосакуваниот ерген, духовит, шармантен, неодолив и неосвоив. Додека една учителка, Моника, не му навлезе под кожа, не го превоспита и го седна во последната клупа. И од тогаш си седи мадро. Татко е на Мартина и Миха, Мартин Трпчевски. Навистина ми е тажен фактот што мажите одбираат да не бидат со успешни и паметни жени. Не треба да се плашат, напротив, треба да се гордеат што и жените сакаат да бидат успешни. Писателка и стендап комичарка Ивана Наскова. Мене парите не ми паѓаат од небо. Се сум заработила сама со песна и со својот труд. Сама возам, сама се подготвувам. Сама се носам на свој грб. Јас сум премногу маж за една жена. Вели Ирена Спасовска. Таа е една од најзгодните фолк пејачки на естрадата, а својата згодност ја надополнува со секогаш впечатливите стихови и супер глас. Умот ми го шекна еден дотеран изгоден. Целиот живот барав таков дечко баш. Но појма немав дека тоа е мафијаш. Андријана Ацевска. Само нека прозвучи нешто конкретно. Добре ми дојдовте. Добре те најдовме. Мартине, како си? Прекрасно. Значи, можам да кажам дека оддамна не сум бил во волкувало друштво. Те знаат ли од дома? Не се уште, ама ке ме гледаат. Да, е тогаш ке го имам вистинскиот проблем, да. Добро, ако имаш нешто да кажеш на Моника, еве сега ти е шансата во камера. Не смеам да ја спомням и забрани строго да ја спомням. Аха, добро, ништо, ова ке го сечеме. Да. Добро. Не, се шалам, не, нема никакви проблем. Ке се снајдеш, нели со 4 жени? Со 4 жени. Дами, дали ке бидеме ние онака... Нежни? Не морате. Нежни не. Не морате, што се однесува. Може некој сака грубо. Добро. Е сега вака. На почеток, еден од стереотипите, односно на предрасуда, е дека жените многу зборуваат. Драги дами, дали може уште на старт тоа да го демантираме? И, например, една минута да си ќутиме, да видиме што ќе прави овој мажов, кога ние ќутиме. Ќе ужива во тишината. Дај кафенце, да уживам. Не сум навикнат и мислам дека нема да издржите 60 на секунди без да кажете ништо. Нели? 30. Ете. Да, значи прекрши. Значи ете. Тоа е можеби нешто што ете го поддржувам дека жените навистина многу зборуваат. Факт. И не можат да заќутат. Не знам зашто, ама не можат. Увек имаат нешто ново да кажат. Ти преозбере, веќе ти можеш да кажеш нешто. Не. И еве пошто конечно имам моја минута. Поред волку жени имам моја минута. Јас сум среќен што можам после да кажам. Сега и молчи цела емисија. Имаш прилика може за ова. Девојки, зошто зборуваат жените толку многу? Што не е? Сакаме да се дообјасниме, не слушаат или што е Ивана? Не знам, ја навистина многу зборувам, се признавам, меѓутоа и најдов начин како да го искеширам тоа, што е многу важно. Така да, барем не зборувам на празно, наплакам за тоа. Тоа е добар одговор, Андријан. Јас не сум тип кој зборувам, многу зборувам само кога морам.
Подобро ми да кютам, да молчам, мудро да молчам и да слушам што имаат другите да кажат. Уште не си се омажила за тоа. Може би. Бракот отвара. Може би, има логика. Има логика. Ама гледаш, можеш да ни дружиш, има врска. Има, имам еден непријател во огледало тогаш само зборувам со тој. Иначе мудро молчам. Е, тогаш можам да замислам кој кого на зборува човек. Е, тогаш да видиш колку Мохамед има. Ирена, драга. Како е кај тебе со зборувањето? Па јас порано многу зборував, но сега повеќе предпочитам да кажам малку, но паметно. Бидејќи сфатив дека што повеќе зборувам, никој не ме сваќа сериозно. Аха. Значи, да. Кратки реченици, кратки, содржајни. Јасни. И многу е битно како ќе го намонтирам погледот во сето тоа. Од погледи се чита. Добро. Не, тука еден совет имам. Значи, кога многу му зборувате на мажот, му правите дефокс. Не може да ја фатиме, разбирате? Ти текнула лани која беше у тие плавите патики. Нормално. Е, а оваа година кога ја погледно, не, значи дефокус. Не, кажи му едно и толку заќуди. Изненади го сопругот. Да ми изненади. Изненади го мажот. А, значи паметниот си запишува. Може да си запишуваш кое што ти кажам. Не, по-добре е да снимаме. Тоа што тоа рака ќе не запали ти. Добро. Ма добар совет даде. Јас сега ќе слушам се од Марте ќе научам. Ти многу ќе научиш у мене. Така, така, затоа е викнат тука. Да, да. Да даја совети. Да дели мудрости. Да. Е, сега уште нешто, викаат дека жените не се прашуваат за години. Зашто Мартин жените не се прашуваат за години? Види, тоа оддамна стои, значи тоа е домашно воспитување. Уште од многу мал, знам дека, нели, кога ќе ни дошле гости, секогаш се викало, дама не се прашува за години. Жена се прашува, да, девојка се прашува за години, меѓутоа, знаеш како, понекогаш може маш? Да ги... Маш нема проблем, маш не можеш да го ставиш во незгодна ситуација. Ама маш дали се прашува колку заработува? Па... веќе да влагам, идеме во длабокото, ме разбираш? Да, почекај, ќе стигнем и до длабокото. Меѓутоа, жените, жена, можеш да ставиш во незгодна ситуација ако ја прашаш за години. Зошто? Па не знам, доста од нив си ги кријат годините. Ама дека зошто се... кога сега баш напротив, помладите мажи сакаат постари жени? Видиш ли? Нема зошто да се кријат годините. Да, ама не, па ни окей, 10 да си додадеме. Да. Значи, ти рена не си ги криеш годините? Не. Не? Колку години имаш? 32. Като манки рече, ви никој не ги криеме утре годините. Добро се чувствувам толку са ја, затоа така си кажам. Да. Ивана, колку години имаш? 34. Без проблем си ја кажувам генерацијата. Почекаш што 10 години. Не, цел живот секогаш ме прецепира како постара, значи изгледав дека сум постара и секогаш ми дава повеќе од тоа што имав. Сега конечно си личам на годините што си ги имам, кам дојда моите 5 минути. И така 34, колку години ќе имаш поред 34? Не, оваа година имам 34 до година. Сега за сега мислам дека нема да имам проблем да кажувам возраст. Сега да. Добро. Добро. Мислам дека кога човек изгледа добро, се чувствува добро, буквално е убаво да се пофали колку години има и да биде узрок пример за помладите дека и после 40-тата и после 50-тата и после 60-тата може да биде човек привлечен и да се чувствува убаво. Одлично. Андријан? Јас гордо си ги носам своите 40 години. Аха, така. Еве пример, да, никогаш не имаше да речам дека имаш 40. Така, така. Ова беше мужки коментар, тоа што се бацуваш? Леле, воште не личиш на годините. И баш ми е добро, ете, баш реди тие коментари што добивам, не изгледаш за тие години, затоа толку гордо си ги носам моите години. Одлично. А во однос на одговорот на прашањето, кога жена не сака да ги каже годините, па ќе рече, а ти колку ќе ми дадеш? Да. Или а ти што мислиш колку има? Па јас би ти дал 200 евра. Полесно. Тоа е најдобриот одговор. Тоа е најдобриот одговор. Добро, ајде за малку да ве запознае публиката. Андријана, ти се прослави со една песна која што имаше многу коментари, ја знаеш таа Кеше, сега успе, али конечно да се извадиш од тие предрасуди дека не си ти таа девојка за која што се пее нели во самата песна, туку ти си само нели интерпретатор на таа песна или се уште некој кога ќе те види ќе рече ова е девојката што сака Кеш? Мислам дека и уште еден живот да живеам, нема да се убедам со народот и со било кој, меѓутоа научив да се носам со тоа. Не дека не ме болат коментарите, далеко од тоа, сите сме живи луѓе. И дур сме живи, ќе не болат негативните коментари. Фала Богу, валјда ме прават посилна. Меѓутоа... Ама битен ли е Кешот? Секогаш. Што се љутиш тогаш? Не се љутам, него што ме перцепираат во
погрешен так. контекст, а не дека се лутам на секој не треба, кој работи за без пари. Аха, дали работам така, јас, дали ја работам мојата професија како естраден уметник или пејачка, дали како водител, дали како човек кој работи на каса, сите работиме за пари. Фала Бог. Само точно, само што кај нас некако, не знам, ето, така се доживуваат луѓето, дека тоа што го пееш за себе. Меѓутоа, научив да се носам. Та, ајде сега ти да ни кажеш, која е таа тајна која што ја има твојата сопруга и од таков раскуќен ерген, толку посакуван маж, да те затвори дома, да речеме, односно, да те направи домаќин. Колку време ти трае мисија? Значи да се удиме ние. Да, мислам, станете јас ким кажа. Која е тајната, кажа? На смевката, крај. На смевката? Да. Вистина? Најубавата насмевка значи, во живот што имам видено. Аха, да, значи она низ насмевка ти вика, Мартине, собирај да, чарапите. Да. Секогаш така, секогаш така. Секогаш, а? Да. Значи не. Со насмевка ти освоја. Тоа ме пленика нејзе, насмевката. Таа позитивност, нејзена позитивност, нејзена насмејаност, нејзена како да, достапност. Значи, ова сум го раскажувал многу пат и на другари, и на другарки. Се смешка и кога држи сукало во раката? Па не знам, кога прави пита, обично не сум дома. Озбилно. Да, така да. А папучите кога ќе ги земе во раката? Не знам, кога раскрива, исто не сум дома. Добара. Така да, углавном не сум дома. Да. Добро. И пак се смее. Добро. А што е најсекси за една жена, да ве знаеш? Во однос на мажот, кога жената се лути. Ајде, не знам. Па, не знам дали ќе се сложат жените. Што? Така ми да ми доаѓа, кога, например, сум многу лута и нели нервозна и нешто сгрешил мажот. Нели ми доаѓа на сите вака да му залепиме по едно шамарче у момент на лутина, така, да. И да му залеп, например, едно шамарче, а тој како вистински джентлмен да ме повлече и страстно да ме... Ова е убилата та романтика. Доколку не држиш нож во рука, доколку не држиш нож во рука, би можело да се случи. Да, тоа е, значи, браво, Машко. Добро. Применете го, само без, а без алатки во рацете. Добро. Жено, немој да ме плескаш, да молим. Ќе те бацам без тоа. Значи, во зборато ми е жени, бе. Ова е да се плесне, па, тоа е тоа. Добро. Е, сега, мислам дека ефектот Сири, тоа дека ни е врижано во Сири. Да, да, да. Затоа што, отпуснам на шпанските Сири, дека сме некоја генерација која имавме многу шпански сири порано и тоа ни сите стени беа таму. Миамор. Миамор, ова 30 мало, ова е шамар, па пакно. Така, во реалниот живот не, и нема такви сцени успорени. Жена не сака насилен маж. Да, не зборам за нешто на Манили, она си којаш беше, кога и онда добре, мора да ја заврти, мора да ја така устата, нешто. Па не, мене ми е повеќе се возам споради тоа што малку... Некои мажи се малку насилни, да речам. И тоа да не тоа зборуваме, немаме такви. Имаме овде как фини културен маж, фини културни да. Жени, ненасилни и тоа е да, да, љубов шириме. Насмејани. Да. Само љубов. Констатиравме дека сите сте соло, така? Освен ти не си соло, девојките. За девојките. Девојките се соло. Е, сега Мартине. Онда не си требала мене да ме викнеш, си требала некој слободен да викнеш, дечкиш некој. Биде го избор. Соло на жените? Да, жените, да. На тоа мисли. Па, имате партнери? Имате партнери? Па сега ние ќе кажеме тоа што сакаме да се дознае, нормално. Добро, окей. Не имам проблем со тоа. Да, кажа... Апсолутно комплетно сингл сум. Јас сум во моментот емотивно нестабилна. Значи сингл се сите. Да. Да. Како јас сум, да. Сама... Емотивно стабилна или не јас сум сама, но не осамена. А, тоа не тоа сме сите. Да, точно. Сами, но не ослабен и само освен ти што си нестабилен. Јас сум емотивно нестабилен. Дојди кај мене на женска психотерапија. Ајде сега вака. Да видам какви се вкусовите, а Мартин е тука, кој што ке пресуди, кој од вас прва ке се омажи врз основа на тоа каков маж ке одберете по ова што јас ке ви го прочитам. Добро? Чисто онака да видим видови да биде. Господине судија, слушате внимателно. Андријан, ти каков маж би одбрала? Значи, оној кој доручкува чија пудинг, протеински палачинки со прилив од кикирики путер, со годжи бобинки и има стомачни и тротинет, или оној кој доручкува четврт бурек со јогурт, има стомак и вози джип? Оној кој има пари, вели? Со джипот, со капиталот!
Значи има капитал. Да. Не знам дали кој што позитивен. Амбициозниот вториот. Мада Андријана, не знаеш дека чијата не е скапа денес. Леле, спадам во право. Тој може да многу малце да чија. Не можеме да знаеме за бабрувата една лажичка и толку. И тротинетот е скуп, не знаеш што има додатна опрема. А добро, овој другиот има Мерседес. Добро. Мартине, ти мудро слушај. Ајде вака. Ивана. Ти кој маш поправа би го одбрала ти биде партнер? Оној кој пие коктелче со цевка и изгледа како Брит Пит? Или оној кој пие виски со лед, ама личи на Аца Лукас? Брит Пит. Со коктелчето? Со коктелчето. Затоа што обично под мирна вода брек рони, оние мирните имаат најголем жар во спалната соба. Ау, добро, добро. И со цевчето? Ај два коктели ве молам за мене. Да не навлакам во детали, ама многу е битно како го шмука цивчат. Ради свашта. Рекој ме да бидеме опуштани со моја биде. Па не имаме стереотипи тука, не сме ние такви личности. Ирена! Леле, што ке ме прашиш? Ајде да видиме ти кого би го одбрала. Оној кој за ручек јаде бифтек со прилив од бел бибер и има мало ногте на прстето, или оној што јаде десет како со кромит во лепиња, лута пиперка и зелка салата и носи ланец со златен крст. Леле, дај нешто трето. Ајде. Тоа никако. Ајде, на првиот пари сечемо го ноктето. Ај барам тој со чија семе, што беше и со... Не ми смета ни тротинетот, ако треба и точак нека воци. Само немој златни ланци, крстови и ноктиња. Не. Ако ти го препушти... Ај, препушти ми го тој сите да ги земиш. Ама не сите да ги земиш. 40 години чекав, ќе почекам уште малку, сите земи ги. Слободно. А овој што пие виски со лете и личи на Ацал Лукас себе? Па тоа може, тој може. Да, не доаѓа. Има се најдовме. Гледаш, двајца се прифатам некако. Тоа е муабето, двајца се прифатам. Барем личи на фраера. Ете ги се скара, ете ги се скара. Барем личи на фраера, друго, тој ќе го преоспитаме, може би, а? Така, не мора Мартин да каже, нека ги се гледа, ќе само ши прв. Леле, немој јас. Не, не, ти не. Немој јас, вие мажете се... Не, но она ќе се ожени, според ова што избра, она ќе се ожени. Добро, да се ожена. Она сака да доминира, затоа што имаш дека. Чекај, Мартин, да прогласиме сега. Може сега да донесе суд, Мартин, 3-4 Мартин. Ми вади ноќте, ора тип. Не, ти ќе се ожениш човек, чим бараш некој со цевче да пие коктел, ти ќе се ожениш. Што воште не е лошо, и тоа. Ама зошто, бе, тој е стереотип. Ако мажот пил со цевче коктел, не бил мажот, знам, исто и тој е стереотип. Што? Да, тоа е стереотип. Да не пие коктел со цевче. А зашто не пие? Да, што има врска? Дајте цевката да видиме како пие мажот. Еве, мушка пијачка, постојат мушка женски пијачки. Боле вода да пие. А јас сакам муж што верува долна. Опишо што го даде Снежи, е многу нежен за еден маж. Јас се извинувам, ама сакам маж што верува толку многу во својата машкост, што може да пие коктел со цевче, да носи розова кошула и да направи вака. Ама он верува во својата машкост. Да, нема да се омужиш. Нема да се омужиш. Океј, премини на Андријана. Прво, она ќе се омужи за тоа што си избра она што е најчесто. Кај нас. Со стомач и со џип. Па сега, да јади бурек, јас јадам бурек. Поможавам на сабајле бурек. Највише ги има у Македонија, она ќе се помучи малце. Ќе се помучи, јас од бајче. Јас од чија семе? Епа, Аца Лукас, чија семе? Не, чија семе и не реков кола. Може велосипед и тротинета. Не сум по парите, толку знаеш. Ке збеснеш после 15 минути, кога ќе те натри. Никој не сме по парите. Че реално само јас нема да имам проблеми. Само јас нема да имам проблеми у комбинација. Ти само да имам коктелчиња и цевчиња ми и тоа е. Добро. Добро, видовме кој прв ќе се омажи, кој нема да се омажи. Океј, зошто важи стереотипот дека девојките попрво би избрале со кретен да се забавуваат, отколку некој е фино момче од фина фамилија? Зошто важи тој стереотип? Ако она е фина и се, нели, и таман мислиш топ девојка сега, и она со некој, па може би затоа што... А таа е фина и си е дури сама досадна сама на себе, па бара нешто да биде интересно во животот. Што ќе прави? Да го разбрда нешто на трештото. Да ми го пропасти животот. Да му пропасти. Добро, Ивана, ти како гледаш? Мислам дека додека емотивно созреваме, додека не сме комплетно созреани, ги бираме тие мажи, дека се возбудливи, дека нели
бед бој и така натаму. Кога една жена комплетно ќе сузре, ќе се проне да себе, тогаш го одбира финиот и културниот маж. Аха, а претходно мора да помине неколку да, такви. Бидејќи не знам, емотивно не сме доволно созреани, не да знаеме дека на младост не знаеме. Точно, значи, фази во животот. Меѓутоа како по некој дефолт точно на почеток други запознаеме карактерно, ама завршува секако со некој фин и од добра фамилија. Или со лошите се забавуваме, со фините влегуваме. Се допаѓа. Ако остане некој фин, да гледам сите сте жебети. Слуша, е па, може да ќе најдемо финста. Абе, ви ги зема фините, готови. Знаеш на наш. Ви идеме до втори, трет круг и колега. Втор круг може да влезете, да. Добро. Мартин, значи се согласуваш со тоа дека жените тестираат на такви лоши момци за на крајот да дојдат до фините? Види, зависи од карактерот на девојката. Значи, јас имам многу пријателки кои што од прва налетале на филм, па него пуштаат вака го држат до крај. Аха, и тоа е погрешно, нели? Па, пошто се расипува, од... пошто она сака нефини момци, па... Така, значи, ворете, од моје искуство, знаеме сите дека прво треба да го преживееш животот, па после да се смириш. Меѓутоа, тоа барање на себе си и не треба многу долго да трае, нели? Него треба да осетиш кога е моментот дека треба да се... Да се пронедеш себе си, ете да си го најдеш, тој фината да ја најдеш. Абе така е, плук не се пронаѓа така лесно, тоа е проблемот. Епа, да сте се пронашле себе си на 25 години, сега ќе ги не имавте. Па види сега, ние кариери сме граделе. Абе, да. Нема врска пак. Кога ќе видиш, немаш простор тука да бараш совршен. Епа, сега ќе бараме, ајде, готово. Епа, сега затоа сме време. Нема совршен, некош викаат совршеноста е во малите несовршености. Малите несовршености, да не го продолжуваме муаветот во малите. Добро, во големите. Во големите цели, во големите идеи, така ли? Голема Ивана? Пица, голема парча торта, голем бурек. Трет круг. Така. На пеколот и така натаму. Добро. Е, сега, кога рековме до тоа 25-30 години, важат тие предрасуди и општо е, нели, ако не се омажила до 30, до 35, нешто тука не штима. Вистина ли нешто не штима кај девојката или? Не, тоа е многу погрешен став. Работата е што, како искусна долго време сингл девојка, колку подолго сум сама, толку посреќна станувам. Знам дека звучи себично и дека звучи чудно, меѓутоа си го сакам комфорот, си го сакам животот, си го сакам како времето си го организирам сама. И свесна сум дека морам да направам простор кога ќе влезе нов човек во мојот живот, и тоа е голема жртва. И колку си постарам, малку потешко ти да го прилагодиш тоа тогаш изградениот живот кој функционира совршено за тебе, за да дојде некој и пуздар да направи сето тоа на крај ако не си одбрала паметно. И затоа се пазиме. И колку си постар, толку е потешко да се ожениш, умажеш, машки девојки, бидејќи попаметен стануваш со годините. Аха, добро, Андријана. Се сложувам комплетно збор до збор. Добро. Ирена, чекај, Мартине, последниот збор го имаш ти. Чути си, ќе ме заклопи ништо. Па да, и сега јас се сложувам исто така. И меѓутоа со тоа што јас се омажив малку порано и си дадов простор, нели? Да можам да си повторам да, ако рано сакам, ако рано учиш, имаш да време да вечераш, поправен да имаш. Но сепак се служувам дека јас не би си го рушала мојот комодитет, бидејќи навистина многу се почитувам, многу се сакам и пред се си се ставам самата себе си пред секој друг, кој што едноставно сметам дека ако некој пуштам во мојот личен простор, ќе ми ги раздрма сите мои удобности и заради тоа не би сакала да се врзвам за никој. Добро, Мартине, јас од ова заклучив како на трапници ги доживуваат мажите овие. Да. Значи, вака се. Ај ќе се вратиме малку порано во историјата, значи ај, баба ми и дедо ми на 12 се земале. Не знам, баба им и дедо им на 18 и како идат годините, нели? Добро. Животот, модерниот живот, овој што на колку се ожени само на 40. Да. И на 40. 40 дама. И некој месец, да. 9-10-12 месеци. И животот, модерниот живот налага да ете, си дадеш повеќе простор себе си, нормално. Работата, сигурноста која што треба да ја обезбедиш за себе, па сигурноста која што треба да ја обезбедиш нели, за заеднички живот и се тоа. Ја го разбирам тоа се. Порано на времето, да речеме, многу работите биле поедноставни. Да. Значи, работиш, взимаш плата,
све окей. Жената дури може да не работи, мажот носи. Може да не работи. Зависи од мажот и така. А сега жените се зависни. Меѓутоа еве, како оди животот понатака, све поголема криза е, све поголема криза и се и сега луѓето викаат ај проја да се средам себе си, да се стабилизирам, да купам станче, да купам ова, да купам, па после ќе размислувам понатаму, меѓутоа и тоа не е решение затоа што годините праѓаат. Ама порано нели се женале нич да не се познаваат, па после се запознавале. Сега се запознаваат по едно 5 години, 10 години. Тоа е најголема грешка. И после 10 години вика ја сега го запознав и одлучив да се разделам. Тоа е најголема грешка точно што даваат простор да се запознаат, но многу е подобро да се запознаваш во тек на брак. Тогаш се ги учиш. Не знам, ја дугачко време со жена ми. Па така, идев месец дена пред. Според мене е така. Месец дена идеше со жена му. Па сакам да кажам, јас тоа баш тоа го зборам. Да, одно. Видиш? Баш тоа го зборам. Ама, нели има вистина дека ние жените, колку и да имаме интуиција, никако немаме интуиција за да го најдеме вистинскиот, а мажите секогаш имаат интуиција и знаат која е. Точно, така, тука се согласувам. Така, ја одма знаев. Машкоа знае, знае. Ја одма знаев. Тоа и тоа. Месец дена идевме. А има мажи кои што се наистина страшни манипуланти. Значи, на првите 2-3 месеци може да ти симнува звезди од небе, да ти врзува машни, да ти прави работи кои што подоцна очекуваш барем не истото, но барем 50% сето тоа да го прави. Накрај ќе се смени 100% и веднаш ти стануваш разочаран и викаш не го одбрав вистинскиот. Значи нема правила. Да. Значи нема правила, ни така, ни така не. Еве ќе кажам сега. Јас ќе се надоврзам. Мажот да каже, мажот во куќава нека каже. Чекам, лупнам да искршам вас мора. Да каже мажот во куќава. Не може човек да зборува да ја подбужени. Убав, викав ја. Значи, мажот или жената, ти не ја пушташ кај тебе у комфорт зона. Значи, никогаш не се бира некој кој што би го пуштил во својата комфорт зона. Вие треба заедно да се изградите таа комфорт зона. Да, убаво кажеш. Апсолутно. Ама не можеш ти да бидеш себичен. Апсолутно. Ама не можеш да бидеш ти себичен човек. До кога себично? Себични сме затоа што не зависиме од мажите. Се си заработуваме. Тоа е во ред. Многу пати многу ме нервира речениката што ти сам ја повтори, годините си одат. Што значи тоа? Ако јас се хранам здраво, вежбам, се негувам, зошто да јас бидам исплашена за годините? Супер, што ако јас имам 58 години, не можам да најдам љубов на 58? Можеш, меѓутоа, можеш кратко време имаш. Можеш гените да ги. Кратко време имаш. Не, напланаме во деца, дете можам и сама да направам, дете можам да имам самохран родител, вештачко, милион опции постојат. Влагаме во зошто друга, го сведувам, друг мове. Зошто да го сведиме бракот само за дете? Бракот е за љубов. Заедница. Тоа е една заедница која што ја правиш. Разбираш, јас сум најстрого против, цел живот сум бил онаков како што сум бил. Меѓутоа, од кога се оженив, од кога ги добив децата. Прогледа. Знам, не, јас знам што значи тие деца да растнат со еден родител, со два родители, да растнат во среќно семејство или во несреќно семејство. Ова... Ме разбираш? Абсолютно. Така, ова ти така, го зборува да искуство. Искуството да. И еден ерген кој што никој не веруеше дека ќе се ожени. Веќе ерген бев. Ме значи мислевме кога ни кажа, мислевме месец дена дека не зеза, кога не викна на свадба, викавме не овој се зеза. Значи се додека да, не влеговме во ресторанот и не ведовме дека стварно он е младоженец и дека има невеста во бело покрисот. Мани најпаметно на преум проживеа прошета девојки. Ама, ама најпопуларна емисија во Македонија, најбумилена, најпоз. Друга страна види, за маше добро. Да. За ама за жена што вика? Зошто е така? Оти затоа што поминува времето, поминува времето и нас не. Ама жена ако има повеќе мажи, вика, дека е што? Дека е понадежна. Лош клуч отвара. Нине, како беше добар клуч отвара само сите врати, а лоша врата отвараат сите клучеви. Така, така стереотипот. Е, зошто е тоа? Ете и тоа зашто е стереотип. Зашто така се зборите за вас? Е, е, па, тоа е поента. Затоа што ги наметнува овие жените. Стереотипи. Ги прави. Жените, сами жените. Ги тоа е од нивните најдобри другарки, од нивните најдобри пријатели. Да. Вие меѓу вас си ги правите тие стереотипи. Тој чека вас, он чека и она е ваква, она е таква. Аха, тоа го правиме да бидеме најверојатно. Мажот може да биде на пример со некоја жена заедна, но ќе онда тоа е мачо, така да. Така е. Значи вие колку поише на контото, толку поголеми фраери. Ние колку повеќе на контото, толку пониска цена во однос на женачка, на мажачка. Еве прашај. Јас ниеден маж го немам со тоа да ми го каже. Тоа кажуваат жените. Жените. Не јас мислам. Тоа жените го тоа жените го кажуваат. И жените ги прават фраери мажите. Така ли е? Точно. И тоа е така. Кажи Мартине?
Жените не знам што да кажам, мислам. Дека правилно е. Толку многу зборување, не знаете више што да си кажете, човек. Све измишлете една за друга. Оваа беше со петорица, оваа беше со шест. Е па што? Нема, точно, точно. Да не навлагам во економија, кај што сум добар, ке ви искажам тука. Ке ви објаснам зашто е боље да има 10 него еден. Не се нервирај, полека. Стварно. А зашто? Па заради тоа што може да процени. Овој карактер е ваков, тоа е таков и на крај да сумира. Не сме реални. Во проценките не сме, многу малку сме реални. Любов мора да преовладува. Да. А без жена на жена волк сигурно, сме. Да. Реал. Да. Така ли? Добро, дајте малце да смириме, да идеме на нешто посериозно. Имам таму поговорки. Ајде, поговорките и после оние најжестоките стереотипи ќе ги разбиеме. Има тука поговорки во на големото садче. Гледаш би како се ајде, чекаме. Еве, еве по едно поговорче ќе ти придаде Андријана. Ајде да видиме што значат поговорките и после ќе одиме на оние најчестите стереотипи што ги викаа за жените. Па да видим. Ајде да видиме сега нешто умно да се каже, да се прочита. Ајде, мажот прво. Ајде. Ајде, мажот прво, шо вика? Жените се генерално помалку успешни во бизнисот од мажите. Тоа е затоа што немаат жени за советници. Жените се како? Жените се генерално помалку успешни во бизнисот од мажите. Тоа е затоа што немаат жени за советници. Не се согласувам воопшто со ова. Но не, мислам да бидеме реални денеска е таков... Такво време е доедено кога и жените се менаджери, и жените се успешни, и жените се политичари. Ме разбираш? Не, може би алудираше на тоа дека жена не би дозволила да ја советува друга жена, а маж би дозволил да поднесе совет од жена. Односно, нели викаат пожади секој маж свој жена и так натаму. Добро, ова е стара поговорка што веројатно е поминато време. Стои жена. Да, да, слеше знаеш како стои жена меѓутоа суптилно го турка напред. А кога ќе му каже дека да, јас стојам за тебе, одма го нагира тоа. Добре, може и тоа ортомчето на потенко да му го брзате. Може. Што вика? Мартин се вика, јас ја прочитав поговорка, ја трашам да одговорам, оваам Снежа ми одговори. И се умеша све. Се извинувам. Повели. Да нема жени, дијамантот би бил обичен камен. Па мислам дека држи вода, заради тоа што ние жените имаме префинет вкус во однос на се и затоа дијамантот нели го краси вратот на една жена, краси раката, а мажите мислам дека без разлика дали свети или не свети, не би се сетеле дека од тој камен би излегло нешто вредно. Така е, сме ги просветлиле. Дајте, кажи. Сите оштрици се дијамантски. Добро, па ние ризикуваме. Тоа е дека трпиме притисок. Од каменот со дијаманта да потпишуваме. Све е со дијамант. Добро, ајде. Со лоша жена мажите стареат побрзо. Мислам дека ќе се сложам со ова. Стареат побрзо? Да. Со лоша жена? Со лоша жена. А што е лоша жена? Па види сега, лоша жена може да биде не само жените се малтретирани од мажите, и мажите се малтретирани од жените, да се разбереме. Се чути, Мартин. Абе, ние жените сме змии. Ние жените суштина сме змии. Стварно. Да. Да, и... За да се докаже на една жена нешто, за да влезе во главата, жените се многу потврдоглави од мажите, делумно. И сигурно ќе остари кој да е и колку и да е и помлад од неа да е, ќе биде постар дефинитивно. А, затоа вика Ирена, помлади мажи сакаат постари жени. Па, да има време да го остара. Да, да бидеме генерација. Тоа е. Точно така. А, жената е создадена од машкото ребро, а не од стапалото, за да се гази. Апсолутно нема дилема дека ќе се согласам, ама ќе додам само дека во животот може да те згазат оние кои им ќе дозволиш да те згазат. Ако не дозволиш да те газат, машко-женско не може да те згази. Тоа си го преме самите ние. Одлично, ми се допаѓа. Мудро кажано. Ајде сега кратко на брзинка да ги да кажеме да или не со оние некои предрасуди кои што важат за жените или оние мислења да речеме кои што се. Жените не пијат ракија, да или не? Пијат. Пијат? Јас не, некој пијат. Пијат, и јас нема пијат. Поготово во Берово, и во Струмица пијат. Со цепче или без чепче? Со розема цепче. Пијат. Пијат, добро. Секоја жена сонува да облече бела венчаница? Да. Да. Да.
наметнато им е тоа, да. Да. Ама бураш да кажеш дека не мора да е бело, точно. Ние сме свисни дека ни е наметнато. Добро. На сите жени им се допаѓа Бред Пит. Не. Не. Не? Не. Па не. Не? Па сега го избра Бред Пит! Цевчето! Немаше опција! Немаше опција, да. Па не, ја мислам дека им се допаѓа. Джейсон Мамоа бе го избрала, ама не би го понудија. Ајде, ќе се степаат за еден. Ајде, сестер, нешто ја се поделиме све денес. Ајде, Кавил, ќе го взимам ти, земи, може. Одместо ги поделивте, вако ги растргавте мушите. Се делиме, јас. А они па не чекаат за ние, уште ние им палем. Па јас би одбрала некој што е достоен за моите стандарти, да речем. А какви се твоите стандарти? Па стандардите, со оглед на моите години, нели, кој што не сум избрала значи, нешто, а по-добро. Значи, твоите се 32, значи ти од, можеш да одбереш од 23 до 45. Значи, сепак си имам јас некои стандарти кои што не отстапувам, бидејќи сега сум повозрастна, како што кажавме. Пред се да биде духовит, да биде многу компромисен, да изгледа пристојно, не мора да биде убав. Запишувајте. Не мора да е убав. Па не мора да е убав, меѓутоа да е шармантен. Добро. Но меѓутоа така постојано од време на време да ме храни со некои мили, сладки зборови, да му видам, да, романтични, не толку романтични. На пример, може и да каже нешто грубо, меѓутоа во сладка форма, како да ви кажам. Па да го плеснеш. И позадоле добри. Да. И значи не ми е пресотно дали има пари или колку има пари, секако да биде амбициозен, значи да имаме теми на разговор, многу ми е битно да биде така барем паметен, да има некое општо познавање за некои работи, да не ни е достатно, да има акција во него. А Ирина кол кафе списокот, па се тоа. Затоа си сама. Кој запишуваше нека се обесе. Ако има некој таков нека се јави. Преку Снежа. Ова ни Алиекспрес го нема да тоа. Не, Алиекспрес. Преку Снежа, ако има некој. Чеки, уште сакав да кажам, ама добро. Доста е, доста. Ќе не разочараш. Да, да. Слежима да ми кажеш ако се јави некој. Обавезно, молам, таман да ме... работа. Та... Уште значи, тиш... реков, емисијава ни е плодно тло може за... Може ќе се омажиме, што? Да, може го. А ти ти кажеш така како сара. Затоа јас се мислам дали да станам да удам или никога кажа, секам, чикај, шо напред. Немаме разводи, значи, да знаете така да бе. Значи, сум захтевна и се ќе видим. Ајде да гледам ти како се. Добро, ти како сакаш, кажи си. Список имаш или? Да. Чекай. Не, немам некој список, немам некој посебни барања. Да имаме разбирање. Да има джип? Не. Мерцедес? Не, не, никогаш не сум била по материјалното, најсериозно. Никогаш не има джип. Не сум имала ни мафијаш, нити сум имала па некој богат. Никогаш не сум се обзирала на тие работи. Се голтари. Па не биле голтари, меѓутоа сум имала начин на разбирање. И не ми требало ништо друго. Добро. Вика све голтари, се голтари. Не, не стварно не ми било. Мене ми било многу побитно да имам начин на комуникација, да имам разбирање, да имам љубов, да има нешто кое, за кое што би сакала да се вратам дома, да ми биде интересно. Значи, во секој случај да го разбирам, да разбирам неговата работа, да разбирам мојата, затоа што во мојата професија е многу тешко да најдеш човек кој што ќе те разбира, ќе те поддржи, да. И тоа би било тоа. А не гледам онака да изгледа нешто вау, меѓутоа сепак душата ми е побитна, не би изгледа. Добро. Јас сакава да кажам дека сакам сикс пик да има кола до мене, вика душата. Глупо се отсекја. Уште не си се поле што се. Јас сакава да кажам. Да. Ај, ја душа. Чекај, чекај. Види после списокот на Ирена, ти се јасно. Ја не знам зашто сите вика да има кола, да има стан, да има чеке. Да има, ама тоа има за себе, нема тебе да ти ги даде. А друго е да кажеме да има кола, мене да ми даде, стан да ми даде мене. А што ти он ги има? Па тоа е швака. Да има два джипа, да има два стана. Тоа е дупло све. Чекайте да ти кажа нешто на ваму, а не... Ако се огласува, ти кажа. Дай кога да те обмужим. А која камера треба да... Ето го. Браво. Ајде, кажи си ти. Кажи си ти, Ивана, пак ја пуштиме реклами за да... Ако си можеш... Ако се јас ќе бидам многу кратка, мене ми треба, дека сум алфа, ми треба да биде дупла алфа или дабл алфа, за да може да ме хинла нија нива. Бидејќи алфа кола ли мислиш? Не, не, алфа маш. Алфа кола никако, тие се многу лоши. Не се разбирам у коли, ама тоа знам. Се разбираш, се разбираш. Да, веќе ми се расипува цело време. Барам кратка пауза, значи кандидатите нека се пријавуваат, може и преку интернет, може директно кај мене. Доле ке а ти кондури ке добиш секако? Кондури секако добивам. Пауза.
проклучим нещо конкретно. Само нека проклучим нещо конкретно. И еве се вративме, од режија викаа дека имаме отприлика 76 кандидати пријавени. Mm-hmm. За мене колку за не за ќе видиме ќе ги распределиме. Ние ќе се договориме. Тројца да најдеме по критериумите, јас сум пресреќен. Јас сум пресреќен. Еден да најдеме па ќе го поделиме на тоа. Да. Мислам дека има пријавени за Мартин, така да ќе се Мартине. Па и моите ќе им ги дадам ако не, ајде ќе трпам ја што да правам. Чекај, пред рекламите Андријана прашува, каков маш ти бараш или? Да, па не барам, што да душава, ако више, не, ако више, ако више барам, навистина, јас сум толку, не знам, скромен, колегијален, јас барам, еве, тројца сам. Само тројца барам. За да ни ги дадеш. Ама еве, да речеме Мартин, ти ако треба да побараш маж за некоја твоја многу близка другарка, да речеме, или за сестра, значи, каков би барал ти? Ја мислам, физичкиот изглед е секојаш битен. Да, колку. Значи, мора да личи на нешто. Точно. Не треба да биде Бред Пит. Да, да. Не, не, него ни баравме ние Бред Пит. Добро, јас го барам, ајде. Ќе сум на мога. Да. Не, значи треба да видував. Меѓутоа, пред се треба да е приземен, приземен, приземен и да не е глув. Зошто жените многу зборат. Да. Треба да ја слушаат. Одма да разбере прва. Да, а не стопати да му се повторува. Да, не мора да разбере, бре. Само треба да вика да, драга. А, да, драга. Да, срце. Ама не, ние тоа го приметуваме. Тоа треба да биде глув, а не да не биде глув. Треба да. За да вика да, срце, за да не одговара на провокација. Ама гледи сега Марте. Чекај, чекај. Он ќе вика да, драга, ама делата после како? Нема, ќе си работи вече. А другар ми така да, драга, да, драга и мајката на невестата им се всели дома. Така ли? Не слуша на прашањето него. Прашањето не го слушна. Е, тоа е друг баш, мас сака за твојата сестра, пример. Да, да, што е нормален, приземен и што ќе ја почитува. И секогаш ќе биде на нејзина страна, секогаш ќе исполнува она што треба една жена да си го добие. Така? Све. И да иде на пиво со тебе. Да, ја и жена ми нонстоп заедно излагаме, човек. А, тоа е тајната на одржувањето на брак. Ја и она седнуваме дома разговараме по 4 сати. Ние седнуваме си разговараме. Да, ние седнуваме си разговараме. Комуникацијата како би бил ден од денеска, ме разбираш? Па затоа кога ќе се зема двајца, како викаат, како ги благословуваат, да даде Господ да ви оди муабетот. Mm-hmm. Арно, ама кога се венчаваат у црква, вика жената да го слуша мажот свој. Па добро, затоа го гази на новегото, па прво се побива се. Не знам, стварно така? Не е апдейтирана да. Вика. Рестарт се, брави и глупо. Нема тука. Не е апдейтирана. Така, така све крвите вика. Да, тоа е за стар. Кој не е точно во црква така вика. Модерните мажи знаат како. Еве, Марти каже. Модерните мажи знаат како, така. Али а што го гази тоа што го кажа не е точно? Нека гази, бејтишо. Добро, добро. Мене премногу ми се допадна муабетот, а на ваков убав муабет јас морам да ви подарам подароци, значи од нашите драги пријатели. Значи на се внимаваме. Имате витамини од нашите драги пријатели Кенди. Да. Имате и витамини, а имате и нешто да си кснете благичко. Да. Тоа е за мене. Или за тебе, да, вие сите имате. Од Flex Credit, значи имате нешто и да си пивнете и да си грицнете. Има пенкало да се запише тоа што се зборуваат жените по дома, односно списокот на Ирена. А, дайте еден да А3 формат, ја да запишам какви сака. Да. Благодарам. А имате толкав, некој хамер, некој... Да. И имаме научари од Барнер за сонце, да бидете привлечни, да гледате помажите, а они да не гледаат кај вие гледате. Прекрасно. Нели? И вие, која, и ти, Мартин, која гледаш, нели? Да. Утакмица ли гледаш да мисли дека гледаш? У нејзе. У нејзе. Или да можеш да си гледаш така по... Не, не, тоа не ми текна, не. Извини. Не. Повели. Благодарам много. Халк банка, ќе ви подарувам на сите по еден ваучер. Од 1000 денари, значи дечко на пијачка да го изнесеш. Ама ни тоа ли сега да правам? Тоа да правиш. Алфа сакаш да бидеш алфа? Биди алфа. Сакаш? Па реков сакам дабл алфа да ми. Па еве дабл алфа, ти частиш. Еј, тоа е еден стереотип. Треба ли девојката да ја плаќа пијачката на првиот состанок? Не, на првиот не. Меѓутоа треба да ги делат. Треба да ги делат. Па нема потреба зошто машкото да плаќа се. Мартине, ти? Не, нема шанси. Значи треба да се испочитува жената и ако не даваш еве ти, ако ти палат пари, земи си таму, кој што сите ги частиш. Ма така е, тоа сакам да кажам. Не, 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 жената ве треба да се чува, луѓе. Да.
не е треба да се замара со ситници, колку пари е сметката и зашто е сметката. Жената... Не, јас овој на стендап го кажам, мене ми се случи неколку пати на прв дејт јас да ја плакам сметката, буквално дечкото да молчи, да не се ни понуди, ниту да подели мене ништо. И немавте втор дејт после тоа, така? Ама сите ме праша која ќе те видам пак, и другар ми вика па кој им плакаш, нормално. Тоа е тајната да не, значи, ако мажот е така навистина скржав, тој ќе биде скржав и во однос на чувствата и целиот живот, значи да стануваат проблеми. Не, не, што ако нема пари? Ако навистина нема пари. Добро, за првиот можете да пиете за кафе од кафемач. Ќе поземи, ќе се снајде, ќе нам. Добро, за првиот состанок, да. Може секој случај. Точно. Не е за парите, за принципот, а пак ќе кажам. Денес дојде време кога јас гледам што се случува, значи седат си ги делат сметките. Кај да се наја грамадите? Тоа е невкусно веќе. Си ги делат сметките, веројатно се така научени. Меѓутоа, требал да ти понуди, барем пола, ако евентуално. Апсолутно. Ајде на крајот да заклучиме како ви одговарате на прашањето кога ќе ве прашаат или кога ќе искоментираат. А зашто уште не си мажена или уште не најде дечко? Ајде. Веројатно луѓето веќе ми е страф, никој не ме прашува тоа искрено, Снежа. Не ми е приоритет тоа во животот, не треба да ти биде. Да, секој сака семејство, додошто секој повеќето сакаат и да не сака семејство и тоа ми е во ред. Значи има луѓе што ни сака деца, ни сака да се жена, да се мажат. И тоа е во ред, не смееме да осудуваме, не можеме да ги бутаме луѓето, сите во истиот калап. Ако некој на 25 се омажил, тоа е негова работа, не мораш да ги тираш сите истото да го прават. Значи, не дозволувам да ме прашуваат такво нешто. Ако јас сакам да најдам некој, ќе речам, Андријана, имаш другар некој за мене, Мартин, имаш другар, Ирина, имаш? Мартин ги потроши другарите. Не, ме, имам ја, имам уште, не е проблем, имам. Другари, сама ќе си побарам и ќе речам, дали имате да ме запознаете со некој, а луѓе што ќе ми дојдат, или имам да ти местам некој? Не припадиш. Не, не е твоја работа, мојот љубовен живот не е твоја работа и не треба ни да биде. Андријана, така исто и кај мене одавна веќе не се осудуваат да ме прашуваат на таа тема, затоа што имам кажано дека тоа е мој живот, мое право, како сакам јас да го живеам. Дали треба да се мажам или не, тоа е мое право. Мое право на избор, дали ќе бидам со некој или не. Ирена, тебе што? Па, мене не ме прашуваат заради тоа што веќе сум била мажена. Си кажа, мажена, ти се тоа со шамарот. И така да тоа е тоа, а само имам еден совет кон помладите, нели? Да веруваат во себе и да се омажат кога мислат дека треба да се омажат. Ако сметат дека не треба да се омажат, да не се омажат, бидејќи целата среќа не е во мажењето. Добро. И никој не може да те усреќи. Мажот ќе ја затвори овнатре. Мажот ќе ја затвори. Нека мудра сега од Мартин. Ајде мудра од Мартин. Имаме да два утре. Ќе почувствувате кога ќе го најдете вистинскиот човек за вас. Така е. Така е. Еве, да сте ни здрави и живи мажите. Во што ни требате. Е, и уште нешто. И уште не. Понекогаш. Понекогаш. Слугот мој е слободен. Ќе го убија за ова. Сакам да кажам дека ни требате здрави, живи, да ни бидете здрави и во телото и во снагата. И многу е важно, нели, и да посетувате доктор, токму заради тоа од нашата Newborn Clinic, Центарот за плодност, тебе ти давам еден ваучер. Повели, секогаш треба да бидете здрави. Ова е за тебе. Нели како што ние жените одиме на гинеколог? Не сакам да кажам зашто е. Не, тоа е многу нормална работа. Тоа е нормална работа. И браво за тебе. Можеш да го искористиш, значи тоа е ехо, значи преглед за тестиси, заради тоа што нели како што ние жените одиме на гинеколог, не треба ниту да е срамота, ниту да биде стереотип дека мажите не треба да одат на уролог. Тоа таму јас сега слушав уште еден стереотип. Слупи. Точно. Не, верувај дека е тебе нити нас не ние на многу име. На многу име, затоа и јавно зборуваме. Абе, еднаш у неколку години мораш да се провериш. Мораш. Требате здрави и потентни. Така е шо. Добро. Има да зголемуваме наталитет. Одлично. Ја го зголемим со бе страна. Ајде, трето. Добро. Ви благодарам многу. Вас, драги гледачи, ќе ве поздравам. Ќе ги поздравам и нашите драги пријатели. Newborn Центарот за плодност. Тука се Flex Credit, тука ни се Барнер, тука ни се Универзитетот Скопје. И секако, најголем поздрав до сите вас. Следете не и на Facebook, и на Instagram, и на TikTok, и секоја недела на Телма Телевизија. Поздрав, мавтајте, мавтајте, за да се пријавуваат повеќе кандидати. Мавтајте.